Скрининг значи отприлика диагноза. Тоа е согледување на законите, како изгледа, докаде сме во согласување во поглед на законодавството на Европската Унија и, вториот дел, согледување дали имаме институции кои можат да ги применат. Ова е работа која според правилата на Европската Унија требаше во Македонија да почне во 2005 година. Ако се родеше дете тогаш, кога ние станавме земја кандидат во 2005 година и според тогашните правила требаше да почне процесот на скрининг, ова дете денес ке беше полуматурант. Значи, денес ние немаме причина за чочеци во тунели, немаме многу причини за славење и организирање на концерти. Ние денес треба да сме свесни дека имаме еден полуматурант на кој треба да му помогнеме да ја смени матрицата, односно да си ја смени иднината, за да не се случи во меѓувреме да заврши средно и да стекне 10 години работно искуство, а ние се уште да го правиме тоа што требало да ни се случи во 2005 година. Значи, мислам дека имаме една многу голема одговорност за она време, за овој матурант кој се родил во времето кога требало да почнеме со скрининг процес, да не заглави уште повеќе. И таа одговорност мораме секогаш да имаме во предвид кога ќе носиме одлуки во следниот период. Овие луѓе кои се денес дојдени тука ни се искрени пријатели од Европската Унија и од Брисел, бидејќи тие се посветени и веруваат на идејата на Моне дека ова е најуспешниот мировен проект. Единствената формула која возможила 70 години да не се војува помеѓу земји членки во Европска Унија, односно во Европа, е токму Европската Унија. Моне верувал во тоа, овие луѓе веруваат во тоа. Но ние мораме исто така да ја согледаме реалноста. Тие се малцинство. Тие се денес малцинство. Мнозинството во Европската Унија на луѓе денес се неутрално негативни. И ние ако не ги добиеме срцата и душите на тие граѓани да бидат неутрално позитивни, ќе кубуриме уште долг низ на години и затоа треба да бидеме свесни за одлуките кои ги носиме. Мировен проект кој мора да биде успешен, но кој денес, кај овие неутрално негативни луѓе, тешко се продава. Зошто? Имаат заборавено дека на овој континент имало војни и преокупирани се со дневните проблеми. Дневните проблеми се дополнително мигранти, плюс сиромашни земји во Европската Унија, проблеми во одлучувањето, се се носи со консензус, фрустрации кон Брисел. И сето тоа предизвикува да тие луѓе, може би на следните избори на пролет во Европската Унија, ќе имаат сериозно, може би не мнозинство, но малцинство кое ќе може да блокира многу работи. И ние ќе влеземе во таа реалност. Доволно е да погледнеме дека во меѓувреме една земја членка, не било која, него третата најголема економија во Европската Унија ќе биде надвор. И таа Британија, која на почетокот не била посакувана во Европската Унија, бидејќи да направеле референдум во Франција, тогаш немало да има поддршка за влез на Велика Британија во заедницата, е влезена, придонела за мировниот проект, денес излегува и ќе остане посветена на мировниот проект. Во спротивно, не би трошеле време со нас да прават самити за Западен Балкан и ќе останат посветени, но веруваат дека најбитен елемент за тоа е верба во демократија. Значи, можете да кажете што сакате, но британците имаат една невидена верба во демократија, која може би денес е основниот недостаток кој ние за 27 години не сме го развиле. Ако бидеме објективни, може би поголем демократски капацитет сме имале пред 27 години отколку што имаме денес. И затоа не треба да обвинуваме некој надвор, некој во Европската Унија, треба сами да си седнеме и да си го согледаме дворот. Имаме изградена култура во која било кој да е на власт, како денес, битно е да презентира слика на некакво обединето с комуникација и така натаму, а во суштина да продолжи да го прави она што власта најдобро го прави во овој дел од европскиот континент, а тоа е имаме мнозинство, правиме што сакаме. Отприлика на тоа се сведува. Еве, денеска имаме една добра група, добра атмосфера, добро друштво од Брисел за да одиме напред и да повлечеме. Во истиот ден, штом Хан ќе се качи на авионот и ќе замине за Брисел, ние ќе имаме собраниска седница со прекршување на еден куп процедури, на еден куп закони и така натаму, и тоа ќе им го продадеме како, еве, гласаме закони, се усогласуваме во пресрет на скринингот. Ако тоа не го коригираме кај нас, ако таа матрица не ја смениме, тогаш безпредметно ќе биде ние да говориме за некаква консолидација и за убедување на нашите пријатели во Европската Унија. Нас ни треба промена на матрица. И внимавајте, внимавајте ново, бидејќи ова е најзначајно. Аргументот кој најчесто се користи за тоа е, абе, знаете,
И оние пред тоа, и оние пред тоа, и оние пред тоа истото го правеле. Абе, луѓе, ние имаме матурант, полуматурант имаме. Ке заврши средно и ке има 10 години работно искуство, ако не ја смениме матрицата по која функционираме. Значи, тоа кој што правел кога во минатото, треба да заврши и треба да фатиме, да почнеме да размислуваме за тоа што ќе правиме од утре понатаму. И веројатно тоа е можно, бидејќи Македонија има капацитет. Колку и ние да не сакаме тоа да го признаеме, граѓаните согледуваат што е добро, што не е добро и во кој правец треба да се движиме. Јас мислам дека имаме привилегија, можеби, да ја зацврстиме Македонија и да му овозможиме на ова момче или девојче кој ни е полуматурант и требало тогаш кога се родило да почне скрининг процесот, да го смени менталниот склоп. Тоа носи одговорност не само за власта, туку и за опозицијата. Многу е лесно да седите во клупа и да кажувате што не чини. Ако сте сериозна опозиција, треба да излезете и да кажете што треба да се прави и да понудите решение. А ако говориме конкретно за скрининг процесот во кој, како што реков, треба да менува да некој од Брисел да доаѓа и да согледува какви ни се законите, супер ни се, и како ги применуваме, тука кубуриме институционално, добро е и собранијава да го трансформираме во некоја институција која ќе прави некој добар процес и нема да продолжи да се фолира дека само печати закони и дека со тоа се усогласува со Европската Унија. Значи, ние имаме одлични закони за животна средина. Знаете, во Скопје воздухот не е загаден затоа што немаме добар закон. Ние имаме супер закон. Нашиот закон е споредлив со германскиот. Ние немаме институции кои го применуваат тоа. Тоа е нашиот проблем. Значи, треба да се занимаваме со институциите и капацитетот. И нема заради скринингот да ни дојде подобар закон за заштита на води, шишињата во Вардар ќе пливаат. Немаме институции кои го спроведуваат тоа. Име за предлог во оваа куќа, кој може да се согледа објективно или да се рече, видете, ние сме власт, вие сте опозиција, бркајте работа таму, си тераме по старо, е следен. Наместо да продолжиме во следниве 6 месеци да печатиме закони, за кои еден куп експерти и наши пријатели од Европската Унија ни рекле дека се супер, одлични, добро сме ги средиле, да седнеме овдека и 6 месеци да се посветиме на скрининг, наш, домашен, македонски, на капацитетот на институциите за примена. Ако се обединат позиција и опозиција околу скринингот на капацитетот на тие институции, јас мислам Македонија ќе добие. Граѓаните ќе не испочитуваат и ќе речат, видете, овој полуматурантов може и да го задржиме, пошто може и некоја институција ќе се размрда. Верувајте, ако не го смениме тоа, нема да не спаси ни скрининг, ни два скрининга, ни пет скрининга. Промена на менталитет. Со среќа да ни е. Ви благодарам.